замина во Виена со 18 години. Од помладко бев во време на гимназија, имав активности надвор од нормалното образование. Бев активен во невладени организации и учествувам во семинари. Секогаш барав некои нови предизвици, така да, да студирам надвор беше една од моите цели. Тоа што сакав да се докажам сам себе си. И од моите родители побарав ништо друго освен финансиското поддршка и преку да не ми дават никаква друга поддршка, така да се организирав од почеток сам. Си резервирав хостели во тоа време, зборуваме 2003 година преку интернет и многу ми помогна познавањето на англискиот јазик. Но сите тие предизвици што во тоа време ги имав, значи ме направи појак и повеќе се да, значи научив за животот, за војнина и така, значи се снајдов полека. Во исто тоа време, јас со татко ми почнавме еден мал бизнес да сработуваме со една австријска компанија, во, значи, осигурителниот бизнес, така да тоа се добро се вклопи и во последен момент, јако бев веќе аплициран во неколку универзитети во Англија, се решив да одам за Виена. Студирав меѓународен бизнес во универзитетот во Виена, значи 6 месеци учев интензивно, после уште 3 месеци, значи си 9 месеци за да се го научам јазикот. Сега работам во релација Виена, Македонија, Албанија. Најважно ми е осигурителниот бизнес. Јас сум како менеджер и лидер и работам со моите структури. И одржувам семинари и обуки по осигурување, менеджменство, лидерство со мои партнери од Австрија, Босна, овде во Македонија. Основавме во 2008 брокерска куќа. Исто така соработувам со фонд Универзитетот. Таму сум како надворешен предавач и држам предавања во сферата на финансии, банкарство и осигурување. Како видов дека која е потребата во регионот, а овде јас отворив моја невладина организација во Тирана. Целта на организацијата е да се поткрени свеста на луѓето во врска со нивните обуката на нивните персонални финансии и исто така ово осигурување. Дека ова што го работам е нешто што можам да придонесувам повеќе во овој регион. Ова што го работам ме исполнува како работа и не ја гледам како работа, него веќе е страст и мислам, како што кажав, е дека е една мисија што јас ја гледам дека треба да ја направиме и треба да, нешто направиме за да се да придонесеме нешто за регионот. Имам во план и сум во почетни чекори да напишам една книга. Книга ова ќе биде за финансиско образование на младите и на семејствата за менеджирање на нивните финансиски, лични финанси. Немам многу слободно време, али го употребувам принципот net time, not extra time. Што значи дека, например, net time принципот е многу лесен, ако можеш нешто да направиш, например, во време кога одам да трчам, слушам нешто значи, на аудио, некој аудиобук. Или во времето кога патувам, читам нешто. Јас медитирам редовно, два пати на ден. Трансцендентална медитација ја научив веќе 3-4 години во Базел, во Швајцарија. И од тогаш практикувам и тоа ми помага многу. Дефинитивно и тоа е еден дел од мојата инспирација и мојата позитивна енергија, затоа што секогаш кога доаѓам се трудам да поминам квалитетно време со моето семејство, со моите родители особено, па се на близкиве, другариве, луѓе во што мислам, срцето ми ги сака и значи поминувам со повеќе моменти колку што можам. За тие што сега завршуваат факултет и што веќе се прашуваат што да би правил со нивниот живот, знам дека е едно најтешкото прашање и треба да се решат, но јас би им препорачал да работат многу повеќе на себе си, да се трудат и да видат да направат, иако завршуваат факултетот, тек сега почнува учењето во вистинскиот живот. Не е до парите, не е до економијата, но со тоа се развиваат и сами себе си. Да се стигне во тоа каде што сака да се стигне финансиски, не е до тоа дека треба се направи пари, него до тоа колку се развиваш ти како личност. Бидејќи работете сами со себе, бидете попозитивни и трудете се секогаш значи да видите да направите нешто добро, да направите нешто работа или бизнис каде би ги инспирирали и другиве да го направат тоа, а не би ги земале вработените и би ги оставили на некој чеши да бидат робови да работат за вас. Кога би се вратил назад во времето, дали, нели,
кој би стоел пак пред тој предизвик, дали би го направил или не, дефинитивно би го направил пак. Мислам, секако дека има и позитивни и негативни искуства во целото тоа патешествие, идење во Америка, идење на друг континент. Во Америка заминав на 16 години. Причината зашто отидов таму беше, не знам, желбата за предизвик да се види нешто ново, да се смени средината од. Отидов во Тексас, значи таму бев првата година, таму го студирав, го завршив средното образование. Идејата зашто се вратив овде беше желбата за да се направи нешто своја. Желбата да се помине времето и со оние што се околу мене, што ми ја дава таа енергија да направам, што ме мотивираат и желбата да, нели, она што сум го видел таму, го аплицирам овде. Тука има доста голем потенцијал, не само Македонија, цела Југоисточна Европа, значи има голем потенцијал, посебно за едни интересни индустрии, како што се информатичка технологија, како што се, нели, мал милион други, конкретно зборувам за она мојата. Почнавме како прва интерактивна маркетинг агенција во Македонија. А она што го работиме, не го работиме само на македонскиот пазар. Имаме клиенти од Македонија, имаме клиенти од Норвешка, од Америка, имаме партнери на сите страни. Она што го работам, значи го работам буквално со цело срце. Дали компанијата во Македонија или во било која друга земја, секогаш ќе има тешкоти, секогаш ќе има проблеми со нели со доспејани фактури, недоспејани фактури, со не знам, недоразбирање меѓу клиенти, тоа е дел од бизнисот. Значи таквото нешто е секогаш потешкоти, не треба да бидат стравот и потешкотиите не треба да бидат пречка за се направи било што. Се треба храброст, да се отвори непозната врата треба храброст, нели да се излезе од дома треба храброст и такви моменти. Дефинитивно желбата дека можам да го направам тоа, сакам да го, повеќе она сакам да го направам тоа, чим го сакате може да го направите. Значи сам се може, не дека не се може, али е многу потешко наспроти она кога ќе имате поддршка од некој. Кога имате бизнис, работите и за себе, ама работите и за други. Не е секогаш се по ваша желба. Тука има доста она компромиси и доста политика вмешано во како се справувате. Али дефинитивно, значи, па кажам, слободата, оно што кога ќе работиш за себе и имаш слободата да си го диктираш времето, тоа ми овозможува слобода, да го правам оно што го сакам, ми овозможува да патувам, да имам слобода ако сакам нешто да направам. Значи, ако имам желба, сакам да го направам тоа, значи, независно што е. Особено, значи, во, не знам, оно што црпа мотивација се патувањата, значи, шетање, конзумирање на нови информации, на нови средини, на такви ствари. За да постигнете нешто во животот, треба да го сакате тоа. Многу полесно ќе се справите со се што ќе ви дојде на тој пат, ако го сакате и сте сигурни дека го сакате тоа и ќе продолжите да чекорите напред. А што треба, значи, желба, мотивација. Се друго е, значи, споредно. Јас никогаш во животот не сум имала специфично хоби. Немам конкретна активност за која што ќе кажам, ова ми е најомилено нешто што сакам да го правам, затоа што сакам да правам милиони работи. Сакам изложби, сакам филмови, одам на сите фестивали, не се излегувам често во чаршија највеќе по ресторани, сакам да шетам и сакам да и секој момент ми е исполнат, ретко сум дома. Јас бев деда која што седеше, која си играв со Атлас. Одев секој ден во Француски културен центар да прашувам дали има стипендии, дали има програми за студенти. Одев по други амбасади, одев на, не знам, информативни сесии. Многу сакам да патувам и уште од мала многу сакав да патувам и за мене не опцијата да останам тука не беше доволна во тој момент и веројатно заради тоа се одлучив да отидам и покрај тоа што сите најблиски ми останаа тука. Живеев 7 години во Франција, отидов на 18 години, се запишав на факултет, завршив таму целосно студиите ги завршив таму. Зборував француски многу малку имав, одев на часови една година претходно. И таму се запишав директно на факултет, значи не бев запишана да учам јазик, што дополнително ми ја направи првата година прекол, меѓутоа некој сладок прекол. Завршив стратегиска комуникација и односи со јавност во Европа. Значи прво имав студирано култура и комуникација и на магистерски бев стратегиска комуникација, тоа е
значи беше во склуп на Европски факултет, односно Европски студии, во кој што се учи целиот европски систем. И кога завршив, дојде еден период на што да правам после факултет и тогаш се преселив во Берлин. Таму имав професионална пракса 6 месеци, која што после тоа се стана 9 месеци и кога веќе завршив со тоа, тогаш требаше да решам што да правам, дали да се вратам во Франција, да работам таму, да останам во Европа или евентуално секогаш сакав, секогаш имав идеја дека ќе се вратам да работам после тоа во Македонија. Но и секогаш прашањето е зашто си се вратила се. Одлуката не е за тоа каде живееш, него одлуката е за тоа што правиш и дали си задоволен со тоа што го правиш, дали го правиш тоа во Македонија или не знам, во Берлин или во Тунгузија, не е воопшто тоа прашањето. Стравот е нормална работа, на сите ни е стравот, многу работи. Се плашам од пораз, се плашам од неуспех, се плашам од основни работи кои што се плашат сите луѓе, ама работата е како ќе се справиш со тоа. Во смисла не треба тоа да биде тоа што ќе не спречи да пробувам на работи во животот. И секогаш тоа ми било основното нешто што ме водило. Како и сите млади луѓе, јас имав проблем да најдам работа. Веројатно имав испратено, не знам колку се веа на работа и кој на работи далеко под нивото на образование кое што го имав и работев, како што кажав, претходно во друга организација. Значи ми требаше некои 6 месеци да најдам работа во Македонија и покасно кога излезе оваа прилика, значи се вработив по углас. Работам во непрофитен сектор веќе 2,5 години и додека студирав, работев постојано во непрофитен сектор. Јас сум една од ретките луѓето што студираа со мене, што работам баш по струка и сум многу задоволна и секогаш се смеам, знаеш, кога луѓето се жалат дека нема во Македонија работа. И јас сум стварно не знам дали имав среќа се погоди во моментот, меѓутоа јас имам работа која што тотално одговара на тоа што јас сакам многу браво во живот. До ден денес сум многу среќна за тоа што го истарав тоа до крај, бев упорна, барав стипендии, работев, се мачев на факултет заради тоа што не знаев јазик, меѓутоа стварно сум многу задоволна и многу задоволна што не се откажав после да речеме првата година или така. Да речеме сега кога би ми се пружила шанса пак да не знам да имам 18 години да сакам да одам во странство, сигурно би отишла. Затоа што мислам дека е многу добро искуство и дека имам стекнато многу искуство кое што сега прави да се чувствувам многу посигурна, многу посреќна, многу побогата. Она што го имам извлечено од себе дека треба да пробуваш, треба да едноставно да се снаѓаш за да имаш, да речеме, живот онаков како што сакаш. Моментално се уште студирам факултет и обврските ми се, значи, и со учење малку, со работа и време за приватен живот. Тоа што го студирам јас, фактички ми е една теорија од мојата работа. Мојата работа ми е пракса. Тоа што го студирам е само теоретски и ми е многу лесно, пошто кога нешто знаеш во пракса, теоретски е многу полесно да го сватиш и да го објасниш. Све започна недека после нова година, 2007 година. Дојде дома брат ми и ми даде еден предлог. Дојде и ми вика, истекува уште маса договорот, вика, што викаш да земе да го работиме ние двикена. И си викам, зашто да не? Доста веќе други ни го работат двикенот, доста ние работиме за други, друг да ни газдува или да ни одредува работно време и све. Викам, може. За мене беше малце тешко. За брат ми, пошто беше он веќе уходан во работата, работеше тамо. Највише ангажиран беше брат ми. Дека се уходам јас да видам како треба и колку количински треба се нарача. Прво, брат ми ги преземаше тие работи, полека се отекна време, учев и ја и сега немам никаков проблем. Иначе, ако требаше сам да се одлучам, не знам дали би одбрал оваа денос или би отворил нешто друго. Меѓутоа, вака, кога некој те води, е многу полесно. Нормално, секој пат има падови и скачувања, меѓутоа, тоа многу зависи во нашата работа и од времето.
Значи зимно време кога помалку се движат луѓето, значи нема раздвиженост току, опаѓа работата. Летно време и пролет кога се раздвижени сите, кога имаат стимул за излегување надвор, значи работата е зголемена. Најчести муштери околните комши. Нормално има и доста пролазници, многу пролазници, кои што, бидејќи паркот е дестинација која што многу ја посетуваат, особено во летниот период. Има многу пролазници, пошто мојата улица е главна за натам. Често се случува тоа луѓето да забораваат работи, значи кај мене во дуќан, дали се тоа кусурот, дали новчаници, ключеви, наочари, мобилни телефони, тие работи носоп се забораваат, дали чадори. Меѓутоа, ние нормално кога ги тргаме на страна и кога ќе дојде да ги побараат, секако да ќе ги враќаме или ги гледаме, значи на камера кој што како е од комшиите кој го заборил, па да го потсетиме и ние. Ако случајно заборил каде ги оставил и такви некои работи. Работното време ни е многу флексибилно, бидејќи идеме, значи, кој кога му одговара. Ако јас не сум во можност да отворам стабелето, се договарам со брат ми и он отвара дали јас ќе идам меѓу смена, дали втора смена, или брат ми ќе работи двократно. Значи, тоа е ствар на договор. Во слободно време возам мотор. Во слободно време, значи, сакам да шетам. Нормално и дружење со друштвото. Слободата е во работата, значи, опуштен си со мислите. Друго е кога имаш ти притисок од некој, значи, да имаш таргет да постигнеш, не мора толку и толку да продадеш до тој датум или нешто слично, не. Значи. Што најбоја е која човек си работи сам за себе. Значи, нема некој кој што ќе го надлидува или да му врши притисок. Човек кој си работи сам за себе, значи, ќе си најде време и за све. И за приватен живот, и за работа. The name of the company is Unixi Group, and Unixi meaning people might translate it differently, but Unixi in our eyes, in our ears, is something unique. The position I have at the company, I'm CEO, so I'm the chief operating officer. So I have to forego all the reports and what are we profitable or are we not. So it's finances mixed with business development in the position. I wanted to come here in Macedonia because originally I'm from here. I was born and raised in Norway, but my roots is here in Macedonia. And the capabilities are and the opportunities are here in Macedonia, but it's different from in other countries. Кога го одлучивме со Илир да отвориме наша компанија, прво нормално дека и од родителите му кажавме на идејата што сакаме да го правиме. Me and Anton, we know each other a way back. When we got acquainted a lot more when we studied at university. And we worked a lot together, projects, group projects, that kind of stuff. We studied together most of the time. And the initial idea of the business was a prematurely January 2010. Ќе почнеме од себе си, значи и јас што знам, и Илир што знае, и ќе почнеме со веб и софтвер solution. Altemi is in the development position and I am the business development position. So someone has to take care of the products and someone have to take care of selling those products and bringing the money in to stay alive. На тој појче му идеше таа теоријата или анализа да направи на бизнисот. We used to talk about it. What if we do this? What if we do that? What can we do? Where will we reach if you go like this, etc. That type of business has a lot of perspective, even here in Macedonia, but mainly outside Macedonia. На 5 години мислам дека може да бидеме. Освен да имам клиенти од овде, можеби ќе имаме многу соработка и странство. The good thing about us, we are all young, so we all understand, okay, if you cannot make it 9 on Monday, which is a very hard day to wake up or to after a hard weekend of partying, let's say, we understand. There is no
I'm the boss and you should obey what I say. Or there's no that slave to master culture. Го работиме тоа што го сакаме. Ако работиш со нешто што стварно не го сакаш да работиш, да го работиш, тоа и 5 минути да работиш со тоа ти доаѓа како 5 сати. Значи едва чекаш да завршиш. When I'm not at work, I usually spend time with my family. When we started the company, I wasn't married then, but I'm married now, and I usually spend time with my wife and my closest friends. People or young people hear all the time that, hey, you should not do this, you should not do that. You will work for a big company and make this, this, this. But nobody asks about, okay, why can I create something on my own? На сите млади луѓе што са, да не се хезитира, да кажам, да отворат компанија. На почеток тоа е многу тешко. После некое време доаѓа работите да доаѓат у местото кај што треба да биде. Make your own destiny, I think. We should follow. So if we have the creativity and the support and the, of course, the ambition is very important. People will achieve here in Macedonia.